За оние што не ме знаат, се викам Марин Бабиш. Сигурно сте го слушале на радио, иако овде се повеќето помлади. Глумец кој што со достоинство ги откажа сите претстави во својот театар, затоа што не сакаше да ѝ служи на оваа невласт во, за жал, оваа недржава. Јас ја нарекувам недојдија, затоа што луѓето се повеќе и повеќе нејќат да дојдат во оваа земја, туку напротив, сакаат да си одат од оваа земја. Стојан ќе каже дека има три чеда, да се живи и здрави. Јас имам две ќерки, тројца внуци и не сакам да си одат оттука. Борбата не ја водам за мене. Борбата ја водам за нив. Борбата ја водам за вас, затоа што јас живеев. Живеев во една држава во која што се имав, кога сакав и што сакав. Имав 23 милиони сограѓани. Сега немам ни милион сограѓани во оваа држава. Сакам оваа држава да ја направам достојно место на живеење. Го потценуваат генералот Стојанче. Некои си прават спрдњи со него. Јас сабајле напишав на Фейсбук дека синоќа ми пријдоа многу луѓе да ми кажат дека што сака тој Ангелов. Јас само им реков, тој е генерал Ангелов. Не е Ангелов. Тој е генерал Ангелов. Точно ја знае стратегијата, точно ги знае методите и точно ја знае трасата како се руши една невласт. И точно таа траса им ја црта на опозицијата, која што се уште седи по канцеларии, се уште пие кафиња и се уште озборува. Браво. Сега ќе се обратам кон народот македонски. Доста бевте, народе, сеирџии, доста бевте портарки. Доста седевте во своите гаќи, извалкани, испосрани, ако сакате. Извадете ги и тргнете напред, освојте ја си ја слободата. Не е нити Стојанче, нити јас, нити било кој овде одговорен за некого да освојува слобода. Ние сите заедно треба оваа земја да ја ослободиме и да ја освоиме. Оваа зграда, јас имам најмногу право да ја освојувам. Затоа што јас сум два пати бркан од оваа куќа. Првиот пат ме избрка СДСМ, вториот пат ме избрка ДРПМНЕ. Јас не го употребувам зборот ВМРО. Така. Не го употребувам. Тие не се ВМРО. Тие се ДРПМНЕ. Така. Затоа сакам да му порачам на детулето Николче. Сакам на детулето кое што го знам од пелени. Сакам да му порачам на Милета. И Хебаго, и А4. Одете си, носете се да не кажам каде, затоа што ни е преку глава од вас. Ме упропастија, браво.